Почитувани, добар ден. Роднините на функционерите на СДСМ и бизнис партнерите на фамилијата Заеви се имаат уклучено на најако во грабење на државни тендери со огромни суми. Денес ќе ви презентираме крајно сомнителен тендер во кој е вмешан близок роднина на висок функционер на СДСМ. Имено, се работи за тендерот, распишан од страна на јавното предпријатие за одржување и заштита на магистралните и регионалните патишта, за извршување на патни работи во зимски услови и тоа за територијата на подрачјето на Штип за сезоната 2019-2020 година. Ни помалку ни повеќе, најповолен понудувач за овој тендер, на кој вредноста може да достигне до повеќе од 300.000 евра, е синот на генералниот секретар на Собранието од редовите на СДСМ Цветанка Иванова. Зоран Иванов, син на Цветанка, е собственик на фирмата Дикор ЦД Доел Струмица, а воедно истиот Иванов е и бизнис партнер на Трајче Заев во фирмата Омни Градба ДОО Струмица, која се занимава со градежништво. Многу е нејасно, чудно и симптоматично, како баш оваа фирма, предводена од синот на Иванова и бизнис партнер на Трајче Заев, го доби токму овој тендер и тоа под исклучително сомнителни околности. Зошто сомнителни? Податоците говорат дека кога одлуката за избор е донесена на 8.11.2019 година, согласно електронскиот сајт за јавни набавки, нашите информации говорат дека токму во тој период фирмата Дикор ЦД Доел Струмица не ги исполнувала основните услови за добивање на тендерот кој се барало, односно не ја поседувала потребната механизација. Во тендерската документација се бара копија од валидна сообраќајна книшка и изјава со опис на техничка опрема која економскиот оператор има на располагање за извршување на оваа набавка, за тоа дека понуденото возило, односно градежна машина, е со валидна сообраќајна книшка и ги задоволува во целост карактеристиките дадени во техничката спецификација од постапката. Нашите информации говорат дека дури после 2 недели Зоран Иванов и фирмата Дикор ЦД ја набавиле од грчка фирма потребната механизација и тоа под закуп. Машините се со грчки регистарски таблици и со налепници од грчката фирма собственик. Ова не подсетува на случајот каде камионите на Вице Заев возеа за СВ Инвест во Рек Битола. Прашуваме, дали најпрве не добиен тендерот од страна на Иванов, а дури потоа е обезбедена целокупната механизација? Дали однапред се знаело дека тендерот ќе го добие токму синот на Цветанка Иванова и бизнис партнер на Трајче Заев? Дали возилата ги исполнуваат потребните стандарди согласно тендерската документација и важечки закони, а пред се дали ги исполнуваат еколошките стандарди? Дали надлежните институции знаеле за овие сомнителни работи и молчеле? Кој ќе ја сноси одговорноста? Граѓаните очекуваат одговори и тоа веднаш. Очигледно е како се располага со државните пари и како се слеваат истите во џебовите на функционерите на СДСМ. Што побрзо си замине оваа криминално-рекетарска банда на власт, толку побрзо Македонија ќе може да тргне напред. Потребна е обнова на Македонија и обновата доаѓа по 12 април. Ви благодарам. Прашања? Повелете. Власта најави дека ќе има дебата надвор од Собранието за изборниот модел. Вие предложивте голем број на амандмани. Дали би учествувале на ваква дебата надвор од Собранието? Видете, тоа што власта го прави по не знам кој пат е, прво да не можат да се договорат внатре во владината коалиција, второ да ги прекршуваат и понатаму законите. Значи не можете вие да носите закон скратена постапка и истовремено да барате јавна дебата. Едното со другото не оди. И тоа не е затоа што ВМРО ДПМН го кажува тоа. Тоа е така затоа што законот и деловникот за работа на Собранието така го препишува. Доколку има скратена постапка, нема јавна дебата. Не знам колку пати предупредивме, не знам колку пати кажавме дека овакво носење на закони на еден шверцерски и криминален начин не ја води државата никаде. Нашиот став е јасен за изборниот законник и не гледам зошто имаме потреба воопшто да продолжуваме да коментираме, односно да ги на некој начин храбриме во ова што го прават. Значи шверцерски, криминален начин продолжуваат да го прават тоа. Ниту еднаш не се донесен изменен изборен законник или нов изборен законник без консензус, без да седнат сите најголеми политички чинители. И уште еднаш ќе повторам, ова е само алиби,
Ова е само обид за дефокус на јавност од реалните проблеми и уште еден обид за манипулација, особено со помалите политички партии. Председателот Мицковски утрово во едно интервју рече дека доколку обезбедите 80 пратеници, односно двотретинско мнозинство, ќе пристапите кон менување на Преспанскиот договор и враќање на уставното име сега веќе и старо според ситуацијата. Дали е тоа официјален став на партијата и како ги коментирате обвинувањата на власта дека со тоа практично работите против НАТО интеграцијата на земјата? Во два сегмента ќе го поделам одговорот. Прво, тоа не го кажал само председателот Мицковски, тоа сме го кажале сите ние кои што излегуваме и изборуваме во јавноста, дали е тоа на пресконференција, дуел, интервју или било како. И секако дека е став на партијата. Веројатно не очекувате дека нешто што би го кажал председателот Мицковски не е став на партијата. За тоа сме дискутирале, сме завзеле став уште поодамна и нормално дека нема да бегаме од тој став, бидејќи не сме ние, како ВМРО-ДПМН, тие кои што се познати во јавноста по дневно менување на ставовите. Во однос на второто, навистина не разбирам до кога ќе продолжиме со овакви обиди за дефокус во јавноста. И каква врска има едното со другото? Па ние сме првата политичка партија во државава, првата политичка партија во независна и суверена Република Македонија, која што ова определба за НАТО и за евроатлантските интеграции ги имаме ставено и како програмска определба и како дел од нашиот статут. И мислам дека е редно време веќе да престанеме со дефокусирање на јавноста. ВМРО-ДПМН, да ве потсетам, и учествуваше во носење на сите реформски и системски закони кои што помогнаа на Република Македонија и на граѓаните во Република Македонија за што побрзо да можеме да пристапиме кон НАТО, што побрзо да можеме да ги почнеме преговорите со Европската унија. Меѓутоа, она што го имаме во моментов, тоа е една криминално-рекетарска влада, едно крајно неспособна влада, најнеспособна сигурно во историјата на државава, која што освен со замајување на јавноста, со манипулација и дефокус не се занимава со ништо друго. Други прашања? Им благодарам. Вредноста на оваа сделка направена? Мислите на конкретна сделка? Па, како што ви кажав, имаме сериозни индиции дека сделката може да достигне вредност од повеќе од 300.000 евра.